И добар ден на сите, во уште едно ново видео на Macedonian Bros. Денес ќе снимаме топ 10 фудбалски клубови на Балканот. Така да, ајде да започнеме, ќе почнеме од десетиот. Така да одиме. Десети според нас, или моментално сум само според мене, е Хајдук. Па, не би било тешко да видите на сликичка тука. И ако се слуша некои гласови од страна, имам гости, така да ми измерувајте. И видовте, така да одиме со вториот. Девети според мене е Ријека. Па, еве една сликичка. И да, осми според мене е Вардар. Наш Вардар, ој, наш, наш. Тоа ни е успех на нас, бе, шо наш. Осми ни е Вардар, па видите на сликичка. Така да продолжуваме. Пиу! Седми според мене е Партизан. Грубари исто. Беше. Немам појма. Добро, идеме понатаму. Пиу! И шести според мене се Црвена ѕвезда, каде што од Србија најавам за нив. Делие север. И тап, и тап, и тап. Така да продолжуваме. Пети според мене се Лудогорец, каде што добро ни се познати на европската сцена. Учествуваа на прошлата година, мислам, и пред 2 години учествуваа. Така да, идеме понатаму. И еве ви една сликичка. За ми спомен. Многу смешно беше ова што. И четврти се одиме веќе топ 5, иако влеговме веќе во топ 5, проблема, да. Четврти се ПАОК. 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 Четврти се ПАОК. А ви една сликичка. И така да, четврти се ПАОК, одиме топ 3. И трети се Динамо Загреб, веќе ги знаеме од оваа година, против Вардар игра. И на европската сцена добро се познати и во светот може не се толку и знаат некои, што септем влезени во фудбалот. Така да, еве една сликичка. Така да, одиме. И има уште два тима кои се од една држава. А тоа е Грција. Така да, одиме. Втор тим, според мене, на Балканот е Панатинаикос. Така според мене, тоа се. Сега би се запрашале кој е на првото место. Ама ќе видите. И првото место го заслужува. Првото место заслужува. Првото место заслужува. Првото место е Олимпијакос. Да, Олимпијакос е. И еве една сликичка. Така да, Олимпијакос. И така да, бројери, тоа ќе биде се за ова видео на Macedonian Brothers. И пишете во коментари од кој регион тимови да, според мене, да топ 10 тимови, од кој регион? Пишете, така да во коментари слободно и на страницата YouTube Македонија ќе пишам. Така да проверете таму и таму пишете ако сакате и така да peace. Не, заборавив. И тоа ќе биде се за овој Македонија Грес. Ако ви се допадна лајк, ако не дислајк, сабскрајбнете се и немам друго што да ви кажам, така да peace.